Неизвестно е дали дрва за престојната грејна сезона ќе има доволно, изјави директорот на Национални шуми Здравко Трајанов во емисијата Клик Плус на ТВ21. Според Трајанов, 80% од нивните обврски се завршени, но гаранции дека дрва до сите подрачни единици ќе стигнат нема. Ние во моментот имаме испорачено 80%, за краток временски период, уште пред почетокот на грејната сезона, ќе ги завршиме сите наши обврски. Одредена количина на дрво ќе симнеме и во склад за потребите на граѓаните, доколку тековно побарат дрво, онаму кај што го имаме во можност тоа да го направиме во складовите, онаму каде што немаме можности, имаме слабо производство, останува прашање како тие ќе се снабдат, со тоа што морам да кажам дополнително дека дрво во приватните плацови има, меѓутоа со драстично поголеми цени во однос на цената која ние го продаваме дрвото. Таа површина, според некои анализи кои излегоа и европските институции, е драстично поголема. Според тие снимања сателитски, некаде достигнува во моментот и некаде до 100.000 хектара, со тоа што, значи, остатокот од таа површина, 40.000 хектара, е неуредена шумска површина.